Предлагам дополнување на предлог програмата за локален економски развој на општина Штип за 2025 година. Предлагам да се додаде проектирање и изведба на сообраќајно решение за клучката помеѓу населбите Чардаклија и Балканска. Ова место е крајно непрегледно и небезбедно. Постоечкото решение не знам дали е сообраќајно регуларно направено. Еве, тука имаме сообраќаен инженер, па може да ни дообјасни за тоа подетално. Ова претставува црна точка за оние кои се исклучуваат од регионалниот пат Штип Кочани и се вклучуваат во населбата Балканска. За таа цел предлагам проектирање на кружен тек како безбедно сообраќајно решение, со што возачите би имале поголема прегледност и безбедност при движењето. Средствата би се обезбедиле од буџетот на општина Штип за 2025 година. Ве охрабрувам и вас како колеги советници да се одважите да поддржите ваков предлог. Го ставам на гласање предлогот на советникот Ангеле Михајловски да се вметне проектирање и изградба на кружен тек на клучката помеѓу Балканска и Чардаклија. Кој е за? Седум за. Против? Нема. Воздржани? 11 воздржани. Констатирам дека предлогот не е усвоен.